Денеска, на задоволство на сите, а најмногу на најмладите, свечено беше пуштен во употреба паркот Марди. Изградбата на овој парк беше започната од неодамна, а веќе денес беше пуштен во употреба. Градоначалникот Сашко Николов е презадоволен од паркот и од неговото навремено завршување. Еве што изјави тој. И на наше задоволство и на задоволство на најмладите, имавме прилика пред малку да пуштиме свеченост, да го предадеме во потреба овој детски рекреативен парк, кој што се случи во нашата општина, со собствена инвестиција од буџетот на Општина Радовиш, благодарение на инициативата од невладиниот сектор, во овој случај од Дружењето на граѓани Свети Спасо Радовишки. И еве, на крај на кришлата, еве, имаме едно прекрасно каче кое што ќе служи и за физичка активност на најмладите, но и место каде што ќе ја развиваат својата креативност, но и место каде што и постарите наши жители ќе поминуваат многу повеќе време со своите најмили. Значи, ние во текот на кампањата имавме дадено ветување до нашите сограѓани дека вакви детски рекреативни катчења ќе се потрудиме да направиме во сите населени места и во сите местни заедници, и тоа го веќе во континуитет правиме. После овој парк за неколку дена ќе го пуштиме во употреба или ќе го предадеме во употреба и паркот Липа, за кратко време и во третата местна заедница, односно во дворот на детската градинка Цветови, ќе пуштиме исто така едно убаво катче за рекреација на најмладите, и во континуитет за брзо време ќе почнеме исто така постапка за уште два такви детски парка во населбата од Куклевица, односно во третата местна заедница. И ако и самите ги погледнете реквизитите и целокупниот интериер и хортикултура која што е изградена во овој детски парк, е со навистина високи стандарди, и јас во ова прилика само ќе се заблагодарам на сите тие кои што беа учесници, се дел од овој парк и беа вложени да добиеме едно вакво прекрасно катче. Тоа се пред се Сдружението на граѓани Свети Спасо Радовишки, фирмите изведувачи и сите останати кои што дадо допринес да го имаме ова денес што го пуштаме во употреба. За овој парк конкретно сега што го пуштивме во употреба, нашата инвестиција е околу 3,5 милиони денари. Дали паркот беше завршен според предвидениот рок? Апсолутно, тоа како што кажав пред малку, благодарност и до изведувачите кои што беа прецизни и во роковите, но уште повеќе и во квалитетот на градбата и на материјалите кои што беа вметнати и вградени во овој детски парк. И мораме да прашиме дека сето она што се прави треба и да се одржува, да се чува, кој ќе биде задолжен? Тоа е можеби потешката задача сега која што останува на нас како општина, но имаме концепт како и на кој начин ќе го одржуваме во континуитет. Знаете вие, за брзо време формирам и редарската служба, значи ќе имаме одговорни луѓе за ставање ред, и идејата е сега и во ова прилика ќе кажам дека овој детски парк има и работно време, значи после 20-22 часот ќе биде забранет за посетители, и тоа ќе биде наша обврска да и во таа смисла ставиме ред.